Почитувани, во изминатите две години ВМРО-ДПМНЕ докажува дека и понатаму работи посветено за доброто на своите граѓани. Преку реализација на ветената програма остварени се значајни проекти од сите области, вклучувајќи го и здравството. Преку заедничка соработка на Здравствениот дом и Министерството за здравство, успешно извршена реконструкција на фасадата и дограмата во Здравствениот дом во Прилеп, проект вреден над 8 милиони денари. Исто така поставен е лифт во зградата на Здравствениот дом, реновирани се скалите и ходниците. Покрај набавката на две нови возила за домашна посета во вредност од 1 милион и 100 илјади денари, набавен е и нов ЕКГ апарат. Преку инвестиција во висина од 670 илјади денари, набавени се и два апарати со чија помош значително се подобрува дијагностиката во лабораторијата, во која годишно се извршуваат околу 4000 испитувања, а со набавката на двата современи хематолошки бројачи се подобрува брзината и прецизноста во испитувањето на резултатите. Комплетно е реновирано детското одделение, и тоа префарбување, премолерисување, прераспределба на работните простории, промена на подови и нов инвентар. За оваа реализација беа издвоени 1 милион и 200 илјади денари, средства од буџетот на Здравствениот дом. Дополнително 1 милион и 300 илјади денари се вложени за целосна промена на внатрешната дограма, вратите во амбулантите и одделенијата. Во итната медицинска помош извршено е реновирање на фасадата на зградата и кровната конструкција, покрај промена на столаријата и подовите. Проект во висина од 400 илјади денари, средства обезбедени од итната медицинска помош. Во изминатите неколку години, покрај инфраструктурното подобрување, набавката на нова медицинска апаратура во вредност од над 4 милиони денари, заедно со кадровското доекипирање, придонесе оваа здравствена установа да добие уште поголема функционалност. Со ова Прилеп доби уште една современа институција во која пациентите добиваат медицински услуги и грижа на највисоко ниво. Во Прилепската болница „Борка Талески“ воведена е гастроскопија како рутинска процедура за потполно заживување на гастроскопскиот кабинет. Потполно е обновена опремата во амбулантниот дел на гинеколошкото одделение, во целост е реконструирана големата сала во болничката лабораторија, воведени се ЛИС и РИС информатички лабораториски рентген систем, извршена е реконструкција на одделението за хирургија и одделението за нервно-психијатриски болести. Започната е активна едукација на лекарите како во странство, така и во нашата земја. Дополнително во текот на оваа година се очекува набавка на мамограф, како и темелна реконструкција на поголем дел од градската болница. Во Центарот за јавно здравје Прилеп е направена целосна реконструкција на фасадата, променета е надворешната дограма, реконструкција на санитарни чворови, водоводна и канализациона мрежа. Реновирана е санитарно-хемиската лабораторија, извршена е набавка на повеќе апарати за различна употреба, согласно потребите на пациентите и Центарот за јавно здравје. Животот и здравјето се наше најголемо богатство. Секоја инвестиција во оваа област значи грижа за сите нас и за генерациите кои доаѓаат по нас. Затоа, продолжуваме со дела и проекти за подобар Прилеп. Ви благодарам.